2 декември 2017 година. Во изминативе два-три дена Метео Велес најавуваше за многу врнежи од дожд во јужниот дел од Балканот и многу поплави. Тоа се случи во Албанија, но се случува и во Македонија. Двојно е зголемено нивото на Вардар, излевање на Вардар на повеќе места, Треска и многу други реки од западниот дел на Република Македонија. Многу врнежи. Во Маврово до 7 часот денес сабота изутрина се наврнати 180 литри на метар квадратен. До утре препладне некаде ќе достигнат и 200 литри на метар квадратен. Врнежи се очекуваат и сабота кон недела, повеќе во западните делови, а потоа ќе се преместат и во источните делови од Република Македонија. Стабилизирање од недела попладне и понеделник. Подетално во наредните метео објави.